Сите пет комисии денеска одработија по точките од дневниот ред, а во функција на 20-тата седница закажана за 28 декември. Членовите на Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој расправаа и на Советот му ги предложија за усвојување предлог финансиските планови на општинските основни и средни училишта, на јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова и на јавната општинска установа Библиотека Искра за 2019 година. Предлог програмата за изменување и дополнување на програмата за поддршка на образованието во општина Кочани за 2019 година. На дневен ред беа и точките: предлог буџетот и предлог одлука за извршување на буџетот на општина Кочани за 2019 година. Предлог одлука за висината на девизен и денарски благајнички максимум за 2019 година. Предлог одлука за утврдување на вредност на бодот за платите на државните службеници за 2019 година. Предлог одлука за утврдување критериуми за распределба на блок дотации на општинските основни и средни училишта. Предлог одлука за намалување на висината на надоместокот за уредување на градежно земјиште на подрачјето на општина Кочани. Предлог одлука за утврдување на просечни цени на земјоделско и градежно земјиште по извршени купопродажби од претходна година. Одлука за промена, зголемување на цената на метар кубен геотермална вода и други. Комисијата за еднакви можности на жените и мажите расправаше по родово одговорна стратегија за одржлив развој на општина Кочани и предлог буџет на општина Кочани за 2019 година. Комисијата за мандатни прашања, избори и именување за предлог решението за разрешување и именување членови на Надзорниот одбор за контрола на материјално-финансиското работење на комуналното јавно претпријатие Водовод. Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природата, меѓу другото, за предлог одлука за определување на крајбрежен појас на Оризарска река и на Трканска река. Комисијата за култура, образование и спорт и права на децата расправаше и му ги предложи на Советот на усвојување предлог одлука за утврдување критериуми за распределба на блок дотации на општинските основни и средни училишта, ценовникот за користење на салата во Средното општинско училиште Гошо Викентиев и други.